Тоа што Кријакос Мицотакис го наследи Алексис Ципрас на премиерската позиција, а Нова демократија ја замени Сириза како владеачка партија, не значи дека преспанскиот договор е под закана, коментира дел од експертската јавност во Скопје. Сепак очекувани се можни искричања по смената на левичарот Ципрас со десничарот Мицотакис, кој дел од победата ја должи и на критиките дека претходната влада во Атина со договорот од Преспа премногу одстапила од грчките национални интереси. Не очекувам големи поместувања или торпедирање на Преспа персе, но оно што го очекуваме дека ќе има некакви искричења во односите, затоа што ние скоро напишавме еден документ за јавни политики со колега од Грција, каде што Преспа објаснивме како објаснивме и тврдевме дека голем дел од одредбите во преспанскиот договор се креативно двосмислени, каде што не можеле нашата држава и Грција, нели Македонија и Грција се договорат конкретно за одредени работи, ги оставиле така да можат да се толкуваат на различни начини. Денеска со Мицотакис телефонски разговарал македонскиот премиер, кој му честитал на победата. Според кабинетот на Заев, тој ги потврдил позициите дека Грција е стратешки партнер на Северна Македонија со кој се гради трајно пријателство и изразил благодарност за поддршката што земјава ја добива од Грција за членството во НАТО и за почетокот на преговорите со Европската унија. Иако го критикуваше, Мицотакис и високи функционери на неговата партија во последните јавни настапи повторуваа дека договорот од Преспа не може еднострано да се отворли, што укажува на тоа дека Нова демократија нема да ја чепка историската спогодба која стави крај на деценискиот спор зимето. Прашањето е дали и колку тој ќе биде конструктивен во односите со земјава. Конструктивноста што ја добивме, нели, од страна на Ципрас, кој стави голем влог во целата работа, не можеме да очекуваме од друга политичка елита. Мислам дека со овие избори Сириза станува втората страна на медалата на двопартизмот во Грција, така што на некој начин и он е победник. Релациите меѓу Атина и Скопје во голем дел ќе зависат од тоа кој ќе седне на министерското место во надворешни работи. Од листата како најсериозни кандидати грчките медиуми ги издвојуваат Маргаритис Хинас и Никос Дендиас. Едниот долги години извршува разни функции во институциите на Унијата, додека другиот е долгогодишен член на Нова демократија со министерски стаж во претходните влади. Клучно е дека и двајцата важат за умерени политичари. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.